Ова е тоа фамозно USB стикче, на кое што ги има измените, а измените ќе ви ги оставам. Значи, овие измени се доставувани до Али Ахмети, Талат Џафери и трета адреса. Од кого? Од страна на поранешниот претседател на ВМРО-ДПМНЕ. USB секој може да земе од некаде. Ова е текст работен во Word, така? Може да биде составен на било кој компјутер. Како да ви веруваме дека ова е автентично? Има на ова USB јасна трага кој е креатор на текстот. Вчера слушнавме од Мицковски дека го пензионирале специјалното јавно обвинителство. Се сеќавате дека тогаш имавме тешки разговори со нив околу тој закон. Дискусијата околу кривичен законик и тогаш ја отворија, и тие ја отворија. Така што моментот да сега ги вадат овие материјали и да ги прикажуваат како некоја ексклузива, навистина е смешно за оние што ја следат. Добро, не е смешно ако навистина се од Груевски. Тие тврдат дека, тие тврдат дека на USB-то има јасна форензичка трага за тоа дека тие се од Груевски. Јас сум сигурен и тогаш дека има не е воопшто наивна ситуацијата, ќе се согласим. Јас сум сигурен дека има многу USB-ња од Груевски во ВМРО-ДПМНЕ.